Почитувани, по тридневен молк, пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ, Влатко Ѓорчев, се огласи и ги призна непријавените приходи на неговата сопруга, кои што му донеле околу 15.000 евра за само една година. По признанието на Ѓорчев дека имал непријавени приходи од 1200 евра месечно на име на неговата сопруга, Државната комисија за спречување на корупција има законска обврска да отвори предмет и да ја информира јавноста. Недозволиво е антикорупциска комисија на чело со Игор Тадуровски, инаку донатор на ВМРО-ДПМНЕ, четири дена да молчи за непријавените приходи на Влатко Ѓорчев во анкетниот лист. Очигледно, криминалната власт, за да го заштити сопствениот криминал, создаде целосно нефункционални институции. Затоа донаторот на ВМРО-ДПМНЕ, Игор Тантуровски, беше поставен за прв човек на антикорупциска комисија. Со ова, уште еднаш на дело се покажува дека нема вистинска борба против корупцијата и криминалот, туку постојат само обиди да се прикријат криминалите на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Затоа Никола Груевски се плаши од правдата, се плаши од вистината. Затоа бега од слободни, фер и регуларни избори. Се надева дека така ќе ја спаси сопствената кожа. Но јасно е, нема спас за криминалната власт. Аболицијата целосно ќе се поништи, правдата ќе се врати.